Радиовизија ви представува Ноќен експрес, втора сезона. Секој понеделник и среда од 21 до 22 часот. Радиовизија Ноќен експрес на канал 77. Следете не на facebook.com/канал77 и twitter.com/канал77. Ноќен експрес гледајте го на канал 77.mk/YouTube. Радиовизија. Реклами. Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Добро вечер, Македонија. Врати Перици Ухо. 77, Ноќен експрес. Столе на Умов, Петри Сарачини. Професор доктор Слаги Натасева, како да ја наречи? Сејавно. Антикорупционер. Така, дајте. И во Скопското студије во Штип, Горан Левков. Новинар, доволно. Горан, се слушаме? Се слушаме, добро вечер и поздрав до Скопското студио на канал 77. Тоа е нормално за доснување од технички причини. Денес ке разговараме, ке зборуваме, ке анализираме, ке даваме предлози и решенија за финансирањето на политичките партии. Тоа, господјо Тасева, не е проблем само во Македонија. Секаде има проблеми, секаде партиите се обидуваат на најразлични начини да се снајдат во наводници и да станат што побогати, да финансираат што повеќе во реклама, ако се може, ако никој не ги фати и во корумпирање на гласачите. Имаше такви афери во Германија, Хелмут Кол, околу 40 на милиони евра, кому заврши кариерата. Тој беше најдолготрајниот канцелар на Германија, ја обедини Германија, меѓутоа заврши неславно поради таа афера за финансирањето на неговата партија. Таков судски процес, мислам дека се уште трае во Хрватска. Санадер беше осуден на 9 години затвор. Сега се ревидира тој процес, нали, Уставен суд нешто поништи. И таму беше финансирањето на ХДЗ проблемот, поради кој што се случи и судењето, преко една маркетничка фирма, се викаше Фими Медија, се префрлаа пари во ХДЗ и пресудата, едно од пресудите беше ХДЗ директно обвинета како партија која што треба да ги врати парите. Имаме ли идеално решение за финансирање на политичките партии? Или се е до политичката култура поврзано со моралот, со етиката? Иако може едно допунско прашање, вака специјално допунско, господјо Тасева, во Македонија се уште, ако јас добро сум информиран, нема ниту еден случај покренат за незаконско финансирање на кампања, освен оној на Љубе Бошковски. Да, нема ниту еден случај до сега покренат за незаконско финансирање на политичка кампања, иако постојано укажуваме, изборуваме и дури гледаме од документите кои што и самите партии ги доставуваат и се она што е објавено на веб страните на институциите кои што го следат финансирањето на партиите, дека има тука многу непознати. Има и многу нерегуларности. Политичките партии ниту еднаш не направија напор соодветно да известат за своето финансирање. Секогаш е тоа непрецизно, недетално. Обично збирно се даваат информациите за тоа колку пари се добиени и колку пари се потрошени и за што се трошени. Така да, за да добиеме некаква слика за тоа што се случува во финансирањето на политиката, мораме да се занимаваме и со мониторинг од надвор на сите активности на политичките партии, да ги споредуваме со извештаите кои што тие ги објавуваат за тоа што правеле, за што трошеле пари, па да правиме споредба и да утврдиме дека тие трошоци не се соодветни. Да, кога го спомнавте мониторингот, е на јавноста, например, забележа дека едни политички партии кои што користеле услуги на јавното сообраќајно предпријатие, тој факт не беше на никој начин транспониран во нивниот извештај кој што беше објавен, нели, на страниците на Државната изборна комисија. Како ги коментирате воопшто? Рековте дека тоа се збирка на бројки, но колку се тие бројки точни? Еве, од низ овој пример можеме да видиме дека партиите на некој начин
ги манипулираат тие бројки? Има повеќе начини како ги манипулираат. Едно е користењето на услугите на јавните предпријатија, како што е примерот кој што го посочевте. Ние имавме такви случаи да за користење на такви услуги сме покренувале и кривични пријави против одговорните лица за изборните кампањи, затоа што се станувало збор за незаконитост во финансирањето на кампањата. Исто така сме поднесувале и кривична пријава во ситуации кога општини набавувале IT опрема, компјутери за политичките партии, кое што било потврдено од страна на општините со официјални документи. Меѓутоа, обвинителот во ниту една ситуација не најде сила да поведе постапка и некого да казни за незаконито финансирање на кампања. Досега сме имале и многу други случаи и сите сме ги доставиле до јавното обвинителство и сите останале неразрешени, односно одбиени, затоа што, например, во еден случај партијата дополнително платила од својата сметка, иако во моментот кога ние истражувавме беше платено од јавното, од комунално предпријатие, беше платено од општинската организација на партијата. Но подоцна заклучиле обвинителите дека нема штета, затоа што на крајот сепак партијата си платила од својата сметка. Но тоа е откако ние сме интервенирали и сме поднеле кривична пријава, така да на некој начин обвинителството како да го прикрива или го покрива овој криминал, а не да води постапки. И затоа ние зборуваме сега за Хелмут Кол или за случајот со Санадер во Хрватска. Се обидов да релативизирам ако работи таму. Но таму профункционираа институциите на системот. Еден таков државник и политичар како Хелмут Кол, кој што направи многу за својата држава, да, отиде неславно од политиката затоа што обезбедил 40 милиони марки во тоа време за финансирањето на неговата политичка партија. И не било јасно од каде потекнуваат тие пари. И таму се спроведе целата постапка за да се утврди што се случило и на крајот партијата мораше да ги врати парите. Исто и случајот во Хрватска. Додека кај нас институциите воопшто не преземаат ништо, и заради тоа имаме голема сива зона во финансирањето на политиката. Радио Визија ви го представува Ноќен експрес на канал 77.
телевизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Еве според анализата што ја имаш направено и во текот на снимањето на филмот, а и после тоа кога легнале работите, до кој податоци не успеа да дојдеш правејќи го овој документарац и истражувајќи на тема финансирање на политички партии? Финансирањето на политичките партии во Македонија е едно така интересна работа во која што гледаме многу многу нелогични ствари. Значи, го истражував повеќе време, неколку месеци Центарот за истражувачко новинарство Скуп Македонија го истражуваше финансирањето на политичките партии преку ревизорските извештаи што беа и состојбата што беше на терен. А на неколку пати се соочивме со некои абсурдни работи. Само владеачката партија, например, истражувавме според ревизорските извештаи во последните неколку години, од 2011 до 2016 година, само парите потрошени за политички кампањи и парите собрани од донации излегува дека тие се во минус некаде околу 4,5 милиони евра. Од друга страна, со истражувањето што го правевме заедно со колешката Сашка Цветковска од Нова ТВ, произлезе дека тие имаат, ВМРО ДПМН има 40 нови имотни листови од 2014 година до сега. Во тој период партијата може вложила некаде од 5 до 10 милиони евра само за само за купување на недвижни имоти за овој за нивните седишта. Гледаме една голема дискрепанца помеѓу приходите и расходите што ги имаат прикажано. Од друга страна, во делот, пак ќе се навратам во делот на финансирање на политичките партии и нашите законски решенија. Тие се многу лоши. Многу лоши во смисла што не нудат некои добри практики за финансирање на политичките партии и се префрлаат некои ситни суми таму од 100 до 200 илјади евра или нешто повеќе од државниот буџет, а од друга страна партиите од донации собираат околу милион и нешто илјади евра за секој избори, тоа се донации официјални на ВМРО-ДПМН, а според проценки, например, на нивниот поранешен лидер Лјупчо Георгиевски, тие трошат некаде од 5 милиони евра, кампања име од 5 милиони евра па нагоре. А од друга страна, сведоци бевме овие денови за како е регулирано финансирањето на политичките партии во Бугарија. Таму се префрла од буџетот по 11 бугарски леви или околу 5,5 евра за секој освоен глас. Тие пари се... Кај нас е таа сума далеку помала, така? Да, кај нас е далеку помала таа сума и едноставно ги турка самите партии во корупција. Во изјавата на Лјупчо Георгиевски тогаш беше потенцирано дека тој не познава политичар во Македонија од 90-тите години до сега, што во одреден момент не влегол во корупција за да ја финансира собствената. Прости што ќе те прекинам. Кој ги дава овие пари? Докаде успеавте да допрете со вашето истражување и што прашавате столе во кои делови не успеавте? Каде е тешко да се допре? Па ние се базиравме претежно на документи. Знаеме дека и во тие документи не е опфатено се, посебно делот на трошоците, посебно делот на оние црни пари што се во медиумите, делот на дисконт, на попусти што им ги дават медиумите кон политичките партии, особено кон политичките партии на власт. Тоа се огромни суми на пари, доколку се пресмета платената сума што е дадена на партија, на времето што е дадено на партијата за реклама. Од друга страна, приходите што се платени. Едноставно, значи, нерегуларности во делот на финансирањето на политичките партии излегуваат од сите страни. Значи, едноставно да го прочитате само ревизорскиот извештај, ќе ги забележите сите тие работи. Не треба нешто подетално да влегувате. Оваа тема низ призмата на платеното ДДВ, низ призмата на депресираните цени, ја обработува Горан Гаврилов, директор на канал 77, користејќи вкрстени податоци од повеќе изборни циклуси, од ценовници за време на тие изборни циклуси, и тоа за време на изборни кампањи и економски цени кои што се претходно присутни, особено кај националните телевизии, кај што има драстични разлики. Ноќен експрес.
во македонската историја медиумска, највисока цена постигната за една секунда рекламен простор беше 100 евра секунда со последното емитување на последните избори додека постоеше А1 телевизија. Дека на најгледаната телевизија ќе платите најскапо доколку сакате да се надпреварувате во политичкиот живот во Македонија. Таа цена може би беше нереална, бидејќи економскиот простор чинеше три пати помалку. Од тогаш па до сега, тие цени се девалвираа, за да на пожитка договор опозицијата бараше да биде цената најмалку еднаква како што е економскиот маркетинг. Дека ценовниците не можат да бидат постари од последните три месеци, што значи дека пред изборите не можете да ги минувате цените. Но имаше еден процес кој што предходеше пред оваа одлука, а тоа е 2014 изборите, каде што Сител телевизија цените за политичкиот маркетинг ги постави на 1 евро секунда, за разлика од економскиот маркетинг кој што е 10 пати повисок. Зошто е ова вака? Канал 71 се потруди направи истражување и се појави како клиент за економски маркетинг да направи свој буџет од 15 секунди спот, за да видиме што ќе добие клиент од економски маркетинг, а што ќе добие клиент од политички маркетинг. Комисија за заштита на конкуренција потребно да види во што се состои девалвирањето на цените. Исто така, го испитавме и што значи тоа во однос на буџетот на Република Македонија. Колков ќе биде ДДВ-то во првиот и во вториот случај и дали буџетот е во загуба. Ова значи дека девалвацијата на цената од 100 евра на 1 евро за 100 пати помалку услова и неплакење на ДДВ. Зошто е овака? Графиконите ќе ви покажат деталите ова на моето денешно интервју, каде што можете да ги видите точно разликите во цени и начинот на плаќање на ДДВ. Затоа што има своја предходница ова корупција во медиумите, јас би го нарекол тоа како припејд постапка. Припејд значи дупка, припејд значи дупка, припејд значи дупка. Дека политичките чинители во 2014 и сега во 2016 имаа механизам на спонзорство на медиумите, каде што медиумот се откажуваше од на својата брута добивка, се јавуваше како спонзор на политичка партија, за да го ја намали цената. Но бидејќи тоа се укина, тие решија да ја намала цената од евро секунда, затоа што се должи со владените рекламирање, добивање, тендери и други клиентелистички услуги, за да не платат политичките партии премногу, а мора да платат, бидејќи се издава фактура, и на тој начин политичките субјекти поминат со многу понизок буџет од реалниот. Тоа значи дека тие директно влијат врз висината на ДДВ. Опозицијата во тој случај ги добива цените кои што самата власт успеала да ги добија. И сега имате ситуација за цена на најгледана телевизија со најслушано радио имат еднаква цена. Тоа ви звучи малку нелогично, но радијата во овој случај не се толку атрактивни и немаат припејд однос со власта и цената им е редовна економст. Ово кажува дека вистинитоста на буџетите на политичките партии кои што декларираат, да речеме, 1 000 000 евра потрошени, се неточни, бидејќи реалната цена за економскиот маркетинг е 5 пати повисок. Тоа значи дека сите заедно се вклучени во еден корумпиран круг, кој што и власти и опозицијата го знаат. Медиумот е задоволен бидејќи се разложил со рекламно време, но не оплатил доволно ДДВ, исто така и нарачателот не го платил ДДВ-то, не го регистрира Комисија за заштита на конкуренција, УЕПА не го регистрира, да се во нормална пазарна економија наглото девалвирање на цените за 100 пати подолу од нормалната или 30 пати помалку од нормалната, значи прикривање на данок. Сите заедно овие чинители го прават кругот на корупција. Нокен експрес. Радиовизија. Реклами. Кога се договаравме за интервјуто, господи Тацева, ја споменавме Норвешка. Норвешка има многу пари, меѓутоа многу елегантно го решила овој проблем со финансирањето на политичките партии. Се финансира државата? Така е. И како го контролира тоа? Постои специјално министерство за таа работа. Министерство има? Да. Имаат министерство за политики и религија, така да и религијата тие ја финансираат од државата и политиката ја финансираат од државата. Така да комплетно целосно финансирањето на работата на политичките партии е од фондови на државата и на тој начин се сведува на минимум
незаконитото финансирање на партија? Едно подпрашање, професор Тасева. Што ќе се случи кај нас, доколку се имплементира некаков таков систем, а знаеме како партиите на власт тука злоупотребуваат моќ бескруполозно? Например, кога државата ви финансирала, што ќе се случи со партиите во опозиција? Да, тоа се распределува рамномерно, зависно од големината на партијата и учеството во политичкиот живот. Дали имаат членови во парламентот, на локално ниво и така натаму. Значи, тоа може многу добро да се контролира после, затоа што институциите на државата се надлежни целосно да го контролираат финансирањето на кампанија. Значи, на возможно е сепак и да се направи систем кој што би бил некаков отпор кон корупцијата во политиката. Да, се почесто се слуша оваа теза дека најдобар систем би бил тој кога би се забранило финансирање на партиите од донации, кога би се финансирале партиите од буџетот на државата, доколку се смета, нели, дека тие се столбови на демократијата во една држава и дека е необходно да бидат поддржани. Левков, подпрашање, дали сметате дека еве ако се спроведе тоа, дека ќе прекине нелегалното финансирање, нели нема да сакаат партиите, што би рекле, поскопски да појачаат? Па мислам дека тие им се доволни пари. Значи 5 милиони евра се најгламурозни за кампања на ВМРО, допамо нешто ги води сега. Значи на 4 години тие ако примат 20 милиони евра, а потрошат 5 или 10 милиони евра, тие сосем им се доволни пари. Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Толку за вечерва. Благодарам за вашите гостувања. Секако да им кажаме и на слушателите и на гледачите на канал 77 Радиовизија дека репризата наша е во викендот веднаш по стадион, а во живо се слушаме и за утре вечер. Во истото време со тоа што ви благодарам на поканата. Исто јас ви благодарам на поканата од Штипското студио. Во среда ќе зборуваме за говорот на образа.
Извршен продуцент Горан Гаврилов, уредник на програма Весна Крстева. Продукција Канал 77, декември 2016.